Денове нашата република се налага под влияние на екстремно ниски температури. Ниските температури се отразуват на квалитетството на живота и здравето на луѓето. Ова посебно се однесува за здравето на хронично болните. Токму затоа лекарите предупредуваат дека тие треба да имаат еден посебен режим прилагоден на дворешните услови. Во периодот на овие зимски месеци, кога денови имаме пад повторно на температурите, нема зголемена фреквенција или така епидемија на настинки. Меѓутоа, ниските температури придонесуваат нашето тело да направи такав обработен механизам, а почесто не се јавува затнат нос, болки, вртежи во мускулите, малаксеност, поспаност. Внимаваат на исхраната исто така, после овие денови на празнување. Сега следува период на детоксикација и така да е препорачена полесна храна и внесување на повеќе течности без алкохолни пијаници особено.